Секојдневно улиците и асфалтот на нив насекаде низ светот се здобиваат со оштетување, поради временските услови и заради ниските и високите температури на кои се изложени. Честа е појавата на дупки на улиците. Најчесто ги нервираат возачите кога се соочуваат со нив, а и самите возила можат да претрпат големи оштетувања. Недоброто решение дефинитивно е да се покријат со нов асфалт, но уметникот Джим Бекер од Чикаго дојде до идеја како на креативен начин да ги покрие дупките на улиците. Имено тој прави мозаични скулптури кои би ја подполнале оштетената празнина во асфалтот, а воедно и би добиле интересен, уникатен, но и уметнички карактер. Пред се, тој ги полни дупките со малтер, а потоа ги украсува со мозаик, кој предходно го подготвил дома со дефинирани димензии. Овој уметник дошол нова идеја кога го посетил Помпеј, односно се подсетил на тоа дека коцките кои биле ставани на улиците уште во римско време, го издржале забот на времето до ден денес. Тогаш таа технологија би се вклопила и во модерните патишта и улици, но со уметнички пристап, а тоа да трае долго и квалитетно. Иако според законите во Америка, оваа активност е илегална и за ова уметничко коригирање на дупките, овој уметник би одговарал пред законот. Властите таму дозволиле уметноста и креативноста на Бекер да ја преточи во санирање на дупките на улиците.